Не ти даде збор никој? Не. Одина место седи таму. Мене деловникот ми даде. Одина место седи? Не, не. Одина место седи. Не, не, процедурално. Одина место дури не си добил збор, Ѓорче. Сега, мислам дека прво не ти служи тоа така што постапуваш. Знаеш дека дури не добиеш збор, не можеш да дојдеш на говорница, а бараш процедурално. Оди, седи на... Оди на своје место... Океј, слушај. Оди на своје место, дури не добиеш право. Да, дури не добиеш право на збор, не можеш да бидеш пред говорница. Па дури не добиеш збор, па